Lele sosum çulaf ceyran karaci ve var mı? Da. Lele sosum çulaf ceyran. Zboruvajme za to, čakam se da znam. Kako ti kažem, se javi onoj fiziko, znaš, od top shop shop na takvata šo vježbaš. Леле, тој згодни од цуплавата коса? Да, да, сикс-пек шо има тука. Леле, зборуваме, тој е прекрасен, сакам се да знам што се случило. Ви знаеш, баше срце, многу беше добар. Он имаше такав и многу секси глас. Не знаме да треба ти кажа, многу беше... прекрасно беше. Леле, се радувам за тебе. А кажи ми ти како си... Јас, впрочем да ти кажам, јас ки излезам со него кајда. Леле... прекрасно да знаеш, многу се радувам за тебе. Јас сега тука седам дома, знаеш, бе болна овие денови. И така малце грлото ме боли, така да не можам да зборувам толку за тоа. Да скажи ми се за тебе. Цела вечер сакам да ја знам, во деталите. Да важно! Бе, сега ќе почнам. И се јави. Од почетокот на ноќта, беше нека 12 час. Почна да ме завидува по телефон и ми кажува никако нежно. Каде си, маче? Дојди, мамо. Дојди, дајде, дојди. Јас паднам на неговиот шар. Бев со него. На телефонска да се шока. Не знаеш какво беше. Много беше прекрасно. Тој беше стварно. Леле. Ах. Много беше... ах. Дали го направивте тоа? Тварно? Почи да го не знаеш, но сепак ќе биде кајда. Но, мислам дека би тргнала таа врска меѓу мене и него. Ајде, маца, морам да одам јас, ке се слушнем утре, кидаме на кафенце. Ајде, бацки, па-па. Смок.